Словото е най-големото богатство и смислата на сите наши животи. Да ги поздравим още еднаш с гръмогласен аплауз. Овој аплауз во секој поглед е и за сите вас. Добре дојдовте, баби, дедовци, тетки, стрини, војни, војковци, а најмногу добре дојдовте мајки и татковци. Ви благодариме што на овој свет донесовте ни прекрасни мали зрнца, кои нам, како стручни лица, вработени во детската градинка Весели Цветови Делчево, ни го разлубуваат животот во секој поглед. Нашата професија е благородна, нашата професија не може да се замисли без вас, и затоа овој ден, овој пат, еден голем поклон и благодарам уште еднаш. Благодарам за се, за вашето трпение, за вашата помош кога ни беше тешко, бидејќи само вие бевте тука и никој друг, за вашето разбирање кога имавме потреба нешто да реализираме. Сите што работиме и грешиме, и нема никој што не погрешил, едно големо извинете ако во изминатите неколку години персоналот на детската градинка го има некому погрешено. Благодарам за тие сите ваши добронамерни критики кои секојдено ни ги упатувавте и го подобрувавте нашиот воспитно-образовен процес. Децата се нешто кое што е пуно на цел. Јас знам дека им е потребно многу љубов, многу грижа и знам колку е тешко дома со едно, две, а камоли со 33. Но успеавме. Овој пат голема благодарност и до сите вработени во детската градинка Весели Цветови, кои вашите дечиња во изминатите години од 9 месечна возраст успеале да ги донесат до денешната цел, тоа е да вратите на основното образование. Сакам овој пат да се заблагодарам на сите добронамерни помагатели на нашата институција. Нема да именувам, ќе се препознаат, ги имам многумина овде во салата, кои од срце и од душа, колку и да е, не е битно, секогаш се труделе и помагале. Многу пати сме грешеле, но секогаш сме сакале да имаме соработка со сите вас. Центарот за култура е една установа со која редовно соработуваме и на која ги праќаме нашите најмали да го негуваат фолклорот уште од мали нози. Големи сте сите вие затоа што овие наши цветови кои што сега ги следуваме се прекрасни деца. Многу успех, многу среќа, ке има и подеми, ке има и подови, но бидете секогаш тука за нив. Ушкајте ги, чувајте ги. Семејството е најважно. Се, верувајте, некој ден ќе се сеќавате на овие мои зборови. Име на сите, ви благодарам за ова ваше присуство и само едно ќе побарам уште сега. Дарувајте им најголем аплауз. Онолку силно, колку што можете. Затоа што тие кога грешат, се најубави. Кој не греши? Сите. Бидете ми живи и здрави и до некоја наша следна среќа.
Thank you.